Сѐ уште се трага по 74-годишната Драгица од Штип, која на 19 јули е пријавена за исчезната. На 19 јули во 15 часот во секторот за внатрешни работи Штип, БК, 55 години, од Штип, пријавила дека од домот се оддалечила нејзината мајка Драгица Ристевска, 74 години, лице со здравствени проблеми, а која и претходно неколку пати се оддалечувала и се враќала дома. По превземени мерки од страна на полициски службеници од секторот за внатрешни работи Штип, добиени се сознанија дека ДР последен пат била забележана околу 18 часот и 30 минути на 18 јули во викенд на селбата Суитлак, по што е извршен преглед на околниот терен, а потрагата продолжува во наредните денови на поширок терен. При што е користено и беспилотно летало дрон, сопственост на Министерството за внатрешни работи, но до овој момент лицето не е пронајдено. Според пријавеното, оддалеченото лице, кое боледува од Алцхајмерова болест, е на возраст од 74 години, висина од 160 сантиметри, тежина од околу 50 килограми, со бела кратка коса, бел тен и плави очи, облечена во кратки панталони во светло-сина боја и бела мајца. Ги повикуваме сите граѓани, доколку го забележат оваа лице, имаат било какви сознанија за него или корисна информација која може да помогне во пронаоѓањето на оддалеченото лице, веднаш да известат во најблиската полициска станица или да пријават на телефонските броеви 192 или 112.